Ruski praznik da te idu u Kina da te imam. U Kina! Svega će vidiš ti, svega će vidiš. Majmun jedan. Predatel! Majmun! Kunis! Alo, Kina! Pratite policija! Majmune! Majmune! Makedonija se rađa. Dužno sluncima sloboda. Makedonci te se bora. Za Neka se javi neko, hej. Abe, neka se javi neko, tim će izgleda! Marko, odi me, javi se da ne si ovako. Marko, mi! Marko, odi me, javi se. Hvala. Alo. Da, samo mene. Fani, za tebe! Alo. Šo? Štrajk? Kako štrajk, be? Za tebe! Marko! Otvoraj, Marko! Marko! Ti mi da mi je rekao naš močku jedan! Marko! Izvolite ga! Upobajno! Da. Ба, ушти ли му ќе Иванки ќе ти јаде да ти го напихам у Иванки ќе пржен? Искрдар, народа го искрдара и мера мамата фашистичка не вера. Народа, пичка не мера. О, пичка да дар го ја. О, ја ми фикнен со камања. A jeba mala tu pička da im jeba. Lazo je bil i ke bide. Jeba mama, da im su kamenja da vidiš kako ti je rekao. Si ti ki iščurat pička i matira.
Ako ne može. Kako što ne radiš u školu? Čove, stop! A? Vič. Pička mi. Kako sandvič ti na mene sandvič, a? Nemoj kaleve, nemoj kaleve! Komu bi pare? Pare me! Pare me, pare! Pare! Abe, ko ti? Stavljaj me na sve! Ide na Marko, spičak! Cvetanka, 5, Jovanka, 4, Stefan, 2. Jasmina, 5, Jovanka, 4. Ahmeti, 5, Jovica. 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 Mir. Мама, мама, знаеш кой има най-добра писмена в нашата школа? Марусите, која им рекоа на американците, до тука е точка. Ние мисла така е тоа. 14. 29. Америка, мисла тука диви запад. Европа има цивилизација. 55. Русија има знаеш каа култура? Добро е. 25. Ме знаеш, те знам. Ако има култура, како шо викаш. 68. Токој курси е ваа мамата, бе? Горбачов беше Андерицкиќ Пинодет. Абе, затим па ти се разбираш. 31. Ой, те запнеш као глуф у гајди да те. Лазо, како не разбираш? 38. Тоа е само пропаганда. Во Америка има поголема сиромаштија од наша. И Милошевиќ беше Андерицкиќ. Тоа ставаме лаква, да овде ми се качи сва Милошевиќ да ти има. 37. Оди, викне на пијачка и за дете во дај едно сопче. Седи, сине. 13. Седи. Шест.
Мама рече дека доста е за денес. 41. Те почекате, синко майче. Имаше неколку ливчиња. Без линија не се враќам дома. Така да ја кажеш, мајка. 40. И сад вам кусим бешанелички спил. Ја бе, ова е ненормален, бе, да ти ја. Ненормално е ментално. 34. Ајде. Ева, помести се. Не ми прави мале рукуре. Не, држи. Да, ти ќе помоќа. На срце, ајде. Але не спремете. До места ми сереш цело време. Кајде бе? Дега, дега. Не, шо ти не ти дива? Зимеш теката. Не бави таки прадаљави играчи. Не ти дива шо си. Ајде. Марко, тато сака да ти каже. Биде жив и здрав. Што сакаш биде, ама неој, синко, неој да бидеш кодош. Ај, синко. Сваѓаш ли? Ај, Марче. Сеќаш ли се? Те глуми. Марко, Марко, прочитај твојата работа. Тишина. Јовица. Тишина. Мојот пријател од друга планета. Таа ноќ не можев да спијам и избегов да ги гледам звезди. Мир, леви. Небото беше црно, преполно со светлки. Нема каде да одиш, јасно? Од нас нема бегање. Не гледај така, бе, не ме гледај. Јасно ли е? Мама, да ти јебам. Мама, да ти јебам. Мама, да ти јебам. Пичка ти, мама, мама, ти јебам. Пичка ти, попили. Аде, попили. Ајде, ми че јебам. Јеба мајка твоја газо. Ќе те тепам до 101 и назад. Разбираш, бе, животиња. Ајмо, мали, мало, ти си утирам на тебе. Да ти имам стоката, дебил еден.
И ке ви ебам, малце, сестрата, опис. Фашисти. Море, да и фикнеме со камења се. Фашисти. Растроје. Ме молиме да се разобидете. Фашисти! Така не се решава проблеми. Луѓе сме, ќе се договориме. Ме молиме, напуштете мирно и се ќе бидеме на тоа. Една жилка, две евра. Мало две. Како мало? Мало две. Сто жилки. По две евра, 43. Абе, не си игре со тие работи. Жилка не си ја. Жилка знае да те прокаже. Добро, бе, кој права те ради, чорби се прави. Абе, не, не си игре. За чорба спрема и знаеш како? Прст во газото, а без кој во чорба. Готово. А во Кореја јади кучки, бе. Абе, не се се. Ги извезува. Ги извезува за Италија. 36. А во Африка луѓе јади, так шо? Како малко ден? Мало. За еден ден. 26. Колко? 6. За еден ден 100 жил. Што зборуваш 100 жил? По 2 евра. Рачунај. 100 жилки по 2 евра. Лепко, пробуј да фати. Пробуј да фати 100 жилки за еден ден. Бачам, бачам. Добро, стави овој. Ајде, ајде, ајде. Трни го таму. 24. Абе, господи, не се верувај се. Амори го пачо една, амори гуско една. Добро, бри, колку пути ќе ти кажам? Пред да переш, провери у секој џеб да ти имам руките да ти се слушам. Сто пати сум ти рекол. Може да има пари, може да има некој. Може да не се на дете, на дете нормално. Нормално. Сите работи како можеше билгон дивче на бурјање. Чукне тоа чуш па та бурјање. Баш билгон дивче. Сто пути сум ти рекол, Мријанја. Пред да переш, провери, Мори, да ти се сушат руките. Што добро? Укурац! Укурац! Лазе, бе. Укурац! Лазе, бе. Укурац! Извини, бе, Лазе. Абе, до курца, извини! Браво, умно! Абе, што извини? Као да не знаеш дека пред два дена немаше пари, леп да ти ги. Абе, уништи, сери ми се на гроба. Земи крпче, врши. И што се? Оде само ако. Само ако. Не, не, не. Ја се сакам да се сакам. Ја се сакам. Десет, девет, осум, седум, шест, пет, три, Thank you.
Сакаш да играме? Шахмат. Център разпиша конкурс за млади таленти. Најдобрите кандидати ќе ја представат Македонија во Париз. Ова е прекрасна шанса за твојот талент. Напишаме поема за татковината. Париз. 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 Град на уметноста. Сите уметници и поети живееле таму. Тоа е град на идеи, град на светлината. La vie de lumière. И Коста Рацин
да не го убие, а млад. Вероятно, че живееше в Париж. La vie de Lumière. Книга беше моя библия на твои години. Знаеш, Марко, я спишувал како по-млад. Ще ти помогне много в опишуванието. Прочитая, па ти разговаряме. Ламбата по палицу ми се спие. Гаси бе, педърче едно, не гляш така ми се спие. Ама това не морам да научам. Па шо ми е гайле бе, гаси! Ти ли мен и нетки ми водиш? Гаси! Утре, бе, ей, посата ќе ти падне. Ај, злавай надвор. Ало, отвори, ај. Арам, да ви, умроте, а майка ти да умроте, бе. Оде човек ти измочал вас. А туша ќе носите жена. Кога си бил млад, си пишувал поезия? Македонските бисери, кои се делонил и се разбира прекрасниот глас и неповторливата интерпретација на Сузана Спасовска, на која покойната Васки и Елен Гостен да биде неизина наследничка. Денешно издание на публиката Фолк История ликове на два дела, а во првиот дел следуваат Параходот и Судба моја.
Anđel! Anđel Mori! Daj Mori to legeno, ti! Marče, kaj si veti, Marko? Dek si da pomagaš na tatko, ajde, oni pomogli na majke. Ajde, mrde, sve saka te drobeno majkata da mi staje čovjek misli. Tato, nose mama mese. Pa da nauči tako, majke. Hajde, hajde, ovdje ovdje. Je čovjek drogenu usta saka te da izna. Ajde, zimaj. Gospodina, pošli. Ljubi me nešto, molim te. Точно е 12 часа. И какви опции? Що сборуеш, ма? Странди? Каде? Во Велес? Каде мри во Велес? Интернационал? Шо Велес, бе, млечко? Марко, ако го пали, от кой може друг? Араби, Едли! Абе, остави ми го телефон, бе! Бори, ја ги мајам да ми се прекуда. Ой, шапи! Ори, игри, бинго, бе, глупо! Араби, ото мари, Едли! Слушаш, остави ми да живеа, бе! Слушаш, бе, бе! Пусти ми, бе! Кого ти раме? Пијаница ти, бе! Убитих се цело време, само знаеш, бинго, дираш! Кој те раме? Шо си ми дал на пациент на помош? Кого отпушти од работа? Не се дери на пумпана, Едли! На пумпана! О, Мари, Едли! Шо, ке му отепа, шо ти ми дал? Шо не ти ми дал, бе? Те ангел само ми дава, бе? Не за та која направи бълава! Дом чеку, дел гидрам, бигло! Ти ме, менки ме, много жарам! Ке ме, тука, не те гледам, бе? О, не ти е срам, море ти личи! На годене те море, ден! Ден ти си, ти! Ке мразам, кутава! И те мето мразам, все мразам! Сакам да си отидам, не може веке и те мразам, те гледам! Мршаво! Птиците кога върне, ако върне много, са години, са години. Как ки летат? Ки се научат да летат на дожд или ки се научат да не летат? Evo, Marko. Sad ću. A? Žeška je. Dobro li je? Odlično. Razgovarame na nastavnički sovet, deka je dobro za denotna republikata, ti da ja pročitaš tvojata pesma.
Наставниче, аз... Марко, тоа е фантастична можност да го покажеш твојот талент. И не само тоа, ти ќе го представуваш нашето школу со твојата песна. А? Пријатно. Пријатно. За Париз имате возови? Каков Париз, бе? Мршва тука, манго беда. Марко? Мо. Шо обрежме, кај беше? Се шета. Кај кидеш? Дома. Ај, влага, ќе те префрлим. Трес му појава. Како школа бе, Марче? Па, дома. Шо има ново? Наставникот ми кажа да напишам песна за татковина. И браво, Париз има конкурс и ако добијам прво место, можам да одам там. О, Париз? Браво, ти си бил махер, че запишуе, ня? Те бивало Кочорацин? Кочорацин 2, а? Малко ми е срам. Зошто да ти е срам, бе? Кочорацин 2-ка. Мене никад не ми рекла да напишам нешто ова. Никад, по ниту еден предмет. Кај гледаш? А? Нормално ли? Ја не сме предвидел, така што сакаќи ти кажам баш. Искачај ме надвор сакаќи ти. Искачај надвор ме сакаќи ти кажам. Yeah.
Majka si ti na golemi borci. Majka si... Ne. Majka si ti na sinovi gordi. Neće. Majka si ti na golemi borci. Čekaj, aj. Imaš tatkovino moja mila. Imaš golemi... Aj, ne, čekaj. Tatkovino mila. Golemi borci si imala ti. Тоа се... Не. Големи борци си имала ти. Тоа се твои синови горди. Ај да ти бам тоа. Излегувај надвор. Ти реков излегувај надвор. Не сакам да те видам повеќе на мој час. Надвор! Сечен, се гледам после час. Надвор! Надвор! Thank you.
Сакал. Седи. Ти си прав. Како се викаш? Марко. Трифоновски. Не изглеждаш среќно. Семејство. Bolje da go nema. Drugari. Šah. Kako reši da kad se vikaš, ne pamtam imenja. Marko. Се викаш? Парис. Парис? Живеа во Франција, Марсеј. Стварно? Фино место. Јас сакам да отидам таму. Нема шанси да останам тука. Сегде е исто. Навик, адаптација. Никогаш не би се адаптирала овде. Мали... И цвеќе што најубаво мириса, ако на Гери зникне, на Гери ќе смрди.
така ти я зачутеха вас. Извинявай се. Шо правиш, бе? Тука ли найде да повреќеш, бе, пијандуро една? Ангио! Тука ли найде, бе, гадо една? Ангио! На шо ли чи куќа? Кога ли шо е Шопрей? Сите сте Герис! Сите сте Гнаци, бе! Сите! Барем скица да си направил. Јас кога пишувам, си правам скица. Римите доаѓаат на крај. Наставнику, се прашувам. Да? Дали мислите, ако би бил добар поет, дали би можел да си отидам од овде? Дум спиро сперо, Марко. Дур дишам, се надевам. А што е животот без надеж? Верба и надеж. Можеш далеко да стигнеш. Ајде, Јасмина. Ајде, налов ми излези, бело фиданче писано. Прошетај долу в чаршија, кога седам на кепенци. Ако со око погледнам, око е да го ископам. Ако со рака постигнам, рака е да ја исечам. Но ако страм ме залиса, што сум жив, а закопан, кажи ми, кажи фиданче, кај да се скријам со лице. Мајстор бев и уставаше, мајстор бев, станав чираче.
Прашетај долу в чаршија кога седам на кепенце. Ако со око погледнам, око е да го ископам. Ако со рака постигнам, рака е да ја исечам. Но ако страм ме залиса што сум жив, а закопан, кажи ми, кажи Фиданче, кај да се скријам со лице. Мајстор бев и уставаша, мајстор бев стана в чираче. Но ако страм ме залиса што сум жив, а закопан, кажи ми, кажи Фиданче, кај да се скријам со лице. Да. Извинете, професор, да бара директорот. Ајде, настави. Мајстор бев и уставаша, мајстор бев стана в чираче. За борч, прода до директорот. Две раце имам, тија две, скапаја се и здраво. Обои ме! И преце! И за ми бој што се од срце! Црн кур, црн справа, црни деца! Црн кур, црни деца, дебилчиња! Црн кур, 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 Слушай, Марче, и само знаеш и Кристина. Знаеш го фанито, но... Па полака, па иде на по-голема. Еби се! Полака, бе, брат. Знаеш дека сам малко заеден. Него бе, смајам! Абе, смајам! Значи, сепак ќе си одиш. Сепак. Зашто дојде тука воопшто? Без нека идеја. Два дена бе во воз. Ми се здрвија нозите. Си реков, ќе се симнам, ќе преспием, ќе најдем пудинг, малени. Па, после ќе видиме. Заебаваш? Заебавам. Може да дојам со тебе?
Абе, Марко, дай без затни. Те моля. Окей. Ке видим. Не си лош за почетник. А и картиве не са почетнички. Гинайдов. Мудро. Си имал сон? Сите имат сон. Ти немаш? Яс. Професорът ми рече, ако съм добър поет или писател, тоа би ми било карта за излез от овде. Карта за излез. Кой бе нормална може ти даде така идея. Треба да оде некой да му свирне метък от чело. Карта за излез. Айде. Изаджи. Айде! Айде! Геризот е како бокс ринг. Има само два излеза. Два. Едниот е на рамена, другиот е на носилки. Има само еден пат, онај за кој ќе се избораш. Сакаш да заминеш? Замини. Немам пари. Кој би има, мочко? Укради. Качи се на воз, укради кола, направи нешто. А што ќе јадам? Гомна. Јади гомна. Што јадам јас? Што јадат животните? Јади или ќе те изедат?
building. Paris. Te fate li nekad? Se plašiš? Ne. Не ли страдат е основа за обстанок во животот? Знаеш ли зошто банда у школа те малтретира? Зато што се плашиш од нев. Кога ќе го победиш стравот, тие ќе почнат да се плашат од тебе. Шо се занесуеш, бе? Знаеш што, малечок? Биди среќен што си добар другар со син ми Леви. Инаку маме ке ти се најбев за ова. Него... Ми се жалеше Леви дека има некои проблеми по македонски. Дека не му иде баш најдобро. Вели наставникот ви е некој босанец, а? Да. И да ти ебам државата во која босанчерос ги учи македонците македонски. Мислев...
Znam, deka, školo to ne mu ide baš najdobro. Ni ja ne bih neko đak. A jebe školo. I da ko završiš, za koji kur? Da neke najdeš rabota slučajno? A ti? Što imaš po makedonski? 5. A, bravo. Slušaj, kad dođeš kaj nas doma, da mu pomogneš malce na levi oko u toa makedonski od... Drugarčinja ste. Malce da mu pomogneš da napiše nekoj sostav, nekoja stihotvorba. Bar za jedno dvojče. Može? Može. Očekuo poveće od tebe. Nikakvog patriotizama. Nikakvog ritam. Natrupani zborovi, slonce, ptici, granki. Nemojte se, molam. Pa kakav je ovo stih? Da dopram grudka zemlja. Što znači to? Marko, ne si se potrudil. Mnogo me razočara. Sram te bilo! Sram! Da. Знаеш што е ово? Мозак има отмерство. Разобрали? Јасно ли ти е што збор? Јасно ли ти? Јасно ли ти е што знам? Разбрали ме бе шушлек? Разбрали ме? Кој смарче тоа е? Мозак има отмерство. Слушай ово. Мораме да ги поправиме кецо. Сакаме да бидемо како тебе. Ти си ни пример. Мораме да ги запалиме дневници. Ама и ти ќе дојдеш со нас. Разбираш ли? Мора ти е кето ви да ги поправим. Разбрали ме? Нека да не останат кето ви дневници. Иначе капут. Пау! Разбрали ме бе шушлек? Той ти е живот. Заебан. И кратък. Thank you.
Кажи да го видам твоят пиштол. Ми треба. Си сигурен? Да. Научи ме да пукам. Има и други начини за борба. Беги дома. Немам дома. Немам. Немам дома. Ми треба. Ми треба. Ми треба, разбери. Разбери. Маймун, знаеш ли што е ова? Сети ја тежината. Опушти ја раката. Така. Позволи му да стане дел од тебе. Најди баланс. Така. Застани цврсто. То. Не смеш да губиш равнотежа. Идемо. Со двете раце. Така. Сега. Престани да мислиш. Биди куршум. Следи ја метата со поглед. Не испуштај. Сега. Тапченка, дојде Ставре, дај го на... Ама си безобразе. О, одиш, супер. Ега, чекај, ја замутите една. Чиста бе. Шампиони. Марчел. Ајде, Марчел. Шампиони. Ајде, рецитација, мала. Ајде, една. Ајде, рецитација, ајде. Ти реве. Не знаеш, а? Ајде, бе, шупа. Не ме гледај така, бе, рецитири која ти ика. Ајде, бе. А помоги ли, бе, уау, да не ти полага. Ајде, бе. Хецве. Бари цу една. Хецве, ебе. Обе. Yeah!
miće to tvoje! Učilište, to je slika na jednina ta. Slikata od zavčera večer je slika na anarhija, na propast. Sinko, nema da dozvolam da tvojata propast bide i propast na drugite deca. Nema da dozvolam da pankeri i barabi kako tebe da go rušat ugledat i česta na ovo školu. Česta na ovoj grad. Na ova zemlja. Profesorot po makedonski mi reče deka posljedno vreme si počnal da mirisaš na rakije i na cigari. Toa samo ja doobjasnula ova rabota. Tvojeto mesto ne je za ovo klupa. Сакам да знам кој ќе ти се придружи на листата. Сакам да ги напишеш сите имиња на тој лист. Сакам список на твоите другови. Здраво. Здраво. Направивме записник, фотографиравме, ти извести ми подоц. Страшна работа. Си е? Ми е тврден делет. Си е ли? Ми е тврден делет. Оооо, види, види, кој е биат туј. Познавам го е уметникот. Приведева ми га и пред тоа. Сака уметнику на Семириса. Ема му да ти го е во бараво една. Не сум знаја дека си толка фолош. Да си мое дете. Што би ти направија? Двете раце ќе ти ги скрше, па со курето малце да ми подпалуваш. Би танго една. Ке ми паднеш ти мене в раце, па ќе го памтиш чучко Блашко за цел живот. Ти ветувам.
Idem. Gdje te namir? Gdje te namir? Ovo dobro će biti da gdje pišu mašininja, da? Jurekov, pišu ovaj. Пишу вай. Застани! Слушай, фраер, пожалуйста. Сэр, я тебе прямо обед. Сдвинь. Кровь тебе, сдвинь. Что мы напрыг? У нас все сюда как бы направо, бе. Кровь тебе, бе. Ты куда чередше, бе, человек, не сюда сюда как бы направо. Ты убил, бе. Знаешь ли, кой я век закон, знаешь ли? Хей, не можешь себя разбереть, бе. Колко пути да тяпам, бе, фамилию ты, бе, бе. Курда ми се, бе, ти двицата. Разбавлюсь. Не може те научи, мама ми. Бреду. Но кът, с тебе ги се заебам. Кът. Сам не знам што работи. Ей, пистолът, пистолът. Ей, Леви, пистолът, Леви. Бегай, бе! Бегай! Застани, бе, макар едно! Що си прелъзе на скетам? Зато ли купувам я книги? Криминалец да бидеш ти. Заплати. Ме сраме директора пред цело школа. Стори! Стори, макар едно!
Луковината, звезда е вечерница и светла блескот на деница. Та е крупнозърне с гроз под слънце и, сладколебна пченица. Татковината е училище бело, пълно са мудрости за убавината. Татковината е читанка цела и во нея песна за светлината. Татковината е учител стар, добър како татково палто сиво. Татковината е милион желба, без кой нема ни живот. Татковината е слънце златно, што осветлува земјата довек. Татковината е раскрилено небо, под кое спокойно човек спие. Татковината е сена светот, слобода, правда и вистина. Татковината е нешто свето, татковината е татковина. Татковината се брани со убавина, дойди, и со чест, и со знание. Кажи ми, јасно, момче мило, на кој народ си предан син? На македонскиот. Во која земја гнездо свиле? Кај си бил? Во депо. Играв шах. Сакав да ви ги давам книгите. Жал ми е. Не се секире. Ја си ја напишав песната, Јасмина ја прочита. Жал ми е, што не ми помогла. Ми вети. Му помогна на Леви и на овој Герис. Марко. Едно сватив. Нема излез од овој Герис. Сине.